Овде нема воздржани. Има само за и против. Се отвараат деликатни прашања, а се бараат конкретни одговори. Кворум, политички магазин на радио Слободна Македонија. Добар ден, почитувани слушатели на Радио Слободна Македонија. На почеток сакам да ви го честитам на сите големиот христијански празник, Велик ден, Христос воскресе, на вистина воскресе, да сте сите живи и здрави. Денеска во овој политички магазин, што се емитува секој понеделник на брановите на радиото во Боја, разговарам со професорот по воена историја Александар Стојчев. Добар ден и добре дојдовте. Добар ден, Бојана, ви благодарам на поканата и на можноста на слушателите на Радио Слободна Македонија и јас да им го честитам големиот празник, Христос воскресе, ваистина воскресе, и што ми овозможувате да позборуваме за некои теми кои што сигурно ќе ги интересираат вашите слушатели. Апсолутно, токму и затоа ве поканив да бидете дел од оваа емисија, од овој политички магазин. Со оглед на тоа што е празник, решив оваа емисија малку да ја посветиме на историјата, но и колку ова што денес се случува во Република Македонија има некоја историска нишка. Професоре, гледаме на улиците секојдневно протести. Гледаме што се случува во законодавниот дом. Имаме една платформа која албанските партии ја поставија како услов да се формира влада. Овој документ се чини ги закочи сите процеси во државата, и ако бевме во една криза и со изборите сите се надевавме дека ќе излеземе од таа криза и ќе биде подобро за сите нас, влеговме во уште една подлабока криза. Колку се тоа што ни се случува? Има историска нишка, колку овој документ што го понудија албанските партии, направен со посредство на Еди Рама, има нешто поврзано со историјата и колку е ова последица од Охридскиот рамковен договор? Овака, има овој документ кој што е првично објавен на големиот празник, Христовото раѓање, Божиќ, 2017 година. Речиси во сите елементи содржани тангира прашања поврзани со историјата. Историјата како една од главните категории, односно свој помошно историски науки или алатки, ја има хронологијата. Па така во случајот со објавувањето на оваа тиранска платформа, го имаме датумот по спроведените парламентарни избори во Република Македонија во декември 2016 година. Имаме точно дефинирано повикување на во воведниот своевидна преамбула на оваа платформа, дека албанските партии во Македонија, почитувајќи ја слободно изразената волја на гласачите на изборите спроведени во декември 2016 година, дава една димензија дека иако постојат бројни шпекулации и одредени насоки од актуелните случувања, главно во парламентот и во политичкиот живот, да се прикаже дека оваа платформа била претходно вградена во предизборните програми на албанските партии, дека не е некоја непознаница. Самиот документ ги дементира сите тие тврдења со самото тоа што се врзува на изборите во декември и дека е тоа производ по изборите. Значи, апсолутно ги отфрла сите тврдења дека дел од овие содржини биле инкорпорирани во програмите на албанските политички партии, а во историски контекст, во однос на нешто што е константа, непроменлива, во однос на дел од содржините каде што се бара да се вратиме еден век порано, особено од точката 1, каде што се условува, како што најавивте вие, формирање на идна влада и секоја наредна влада, која што ќе има мандат во Македонија, дека
приоритет е да донесе резолуција во собрание на Република Македонија со кое што ќе се осуди геноцид врз албанскиот народ во Македонија од 1912 до 1956 година. Тоа е еден историски период 100 години наназад, тоа е еден историски период кој што за Македонија и за македонците е во почетокот најболен и најтрагичен. Именно 912 година започнува Првата Балканска војна, 912-913 година се водат две Балкански војни. Македонија е безмилосно поделена помеѓу балканските соседни држави, кои што и денес се соседи на Македонија. Во период до 56 година, фактички уште еден многу важен елемент, тоа е период од 44 година до 56 година. Значи имаме сега на почетокот најтрагичен, најболен за Македонија и за македонците. На крај од овој период, оваа временска рамка, важен, најсвечен, најглорифициран момент за Македонија и македонците од 44 година, имено создавање на македонската државност, создавање на македонска држава. И сега ако ги земете историските контексти на овој период, кога фактички се борат македонците за создавање на сопствена држава, кога балканските народи од едно империалистичко време на монархии во балканските војни, како предвестник на Првата светска војна. Имаме Париска мировна конференција 1919 година со која што се завршува Првата светска војна или империалистичка војна и ја немаме формирана Македонија како независна држава. Имаме уште по-страшен, по-суров судир во време на Втора светска војна од 1939 во Македонија од 41 до 44, во светот до 45 година, кога македонскиот народ заедно со своите сограѓани, припадници на други народи кои што со векови живеат на територија на Македонија, успева да ја создаде државата. И сега во таа временска рамка се случувале, значи во главно како крајен резултат е победа и формирање на независна држава. Сега некој тоа сака да го стави во еден голем знак прашалник. Професоре, Охридскиот, односно рамковниот договор беше со цел потпишан да донесе мир. Колку ова решение беше долгорочно или краткорочно и колку последиците од тој Охридски рамковен договор ги чувствуваме денес? И дали се тоа што денес се случува е поврзано со тоа што го имавме во 2001? Па видите, особено е на некој начин интригантно и провоцирачки што и оваа платформа се надоградува врз Охридскиот договор, односно се базира врз решенија кои што не се реализирани од Охридскиот договор, сега да се на некој начин воведат во политичкиот живот во Македонија, а како подршка на тоа и под маска дека нема да се навлезе во промена на уставот, во промена на унитарноста на Република Македонија, иако знаеме дека Охридскиот договор е една сериозна, односно најсериозна интервенција во уставот на Република Македонија по осамостојувањето од 1991 година и со пак една историја која што е особено тешка за граѓаните на Република Македонија, за државата, е војната која што беше во Македонија, која што се случи во Македонија во 2001 година и секако како една голема придобивка, односно најголема придобивка за едно општество е да има мир, да има соживот. И на некој начин Охридскиот договор остави една надеж дека со тој документ повеќе во Македонија нема никој да звецка да тропа со оружје, дека на некој начин се надминати одредени разлики кои што беа главно насочени кон барања на
за промена на највисокиот конститутивен правен акт, односно устав. Ние во Уставот на Република Македонија имавме во 91 година дека во преамбулата Република Македонија е национална држава на македонскиот народ. Сега во Уставот со измена на преамбулата, со амандманот 4 по Охридскиот договор, тоа повеќе го немаме. Значи, немаме и некои други национални категории, односно заштита на национални права на македонците. Премногу се отиде во дискусија и во давање на права на демократија на други етнички групи, односно делови од народи, односно заедници, како што се категоризирани. Тоа имено не е ништо страно за Македонија како политички амбиент во кој што таа се првично во историјата се прават обиди да се создаде како држава на сите нејзини граѓани, без оглед на пол, на вера, на народност и на убедување. Тоа е од првите политички програми на Македонската револуционерна организација. Низ периоди се повторува во тие манифести. Имаме речиси во сите клучни историски моменти кога се решавало за државноста на Македонија и за иднината на Македонија како земја на сите нејзини народи. Имаме повици, значи сам манифест е повик еден за општо добро на сите граѓани на Македонија. Во различни периоди сме истрпеле многу посилни системи, многу посилни државни уредувања кои што биле насочени против македонскиот национален идентитет, против волјата и борбата на македонскиот народ за создавање на сопствена држава. Некому тоа сериозно му пречи. Ако звучиме премногу емотивно во смисла на израз на национално содржано во Македонија и во македонската држава, тоа е затоа што искуствата историски не учат дека иако во многу одредени идеологии, различни периоди се заговарало братство и единство, соживот на балканските народи, федерации пошироки на балканскиот простор, но секогаш некако македонците и Македонија како посебна политичка единица трпеле штета, односно сето тоа било на штета на Македонија и на македонците. Кога успеавме 44 да застанеме со оружје, рамо до рамо со најсилните светски армии кои што ја победија Хитлеровата коалиција, Македонија ја прогласи државноста на антифашистичко собрание на народно ослободување на Македонија. Првите документи кои што ги донесе АСНОМ, еден од првите документи е дека се конституира македонската држава. Се уведува македонски јазик како службен јазик. Од 44 до 91 тоа на никому не му пречело. И во федерација поранешна, кога се осамостои Македонија, кога создаде самостојност и независност и кога стекна меѓународна признаеност, се на некој начин повампирија или оживеа големо државните идеологии, односно политики на соседните балкански држави и речиси како оркестрирано усогласено се насочија кон негирање, оспорување на македонскиот национален идентитет, а со самото тоа и на оспорување на државноста на Македонија. Професоре, тука правиме една кратка пауза за реклами и се враќаме во студиото. Продолжуваме со разговорот. Почитувани слушатели, останете на оваа фреквенција, за кратко сме назад. Кворум, политички магазин на радио Слободна Македонија. Повторно назад во политичкиот магазин Кворум, мој денешен соговорник е професорот по воена историја Александар Стојчев. Професоре Стојчев, говоревме за тиранската платформа и сето она што се случува денес. Имаме протести, имавме и претходно протести кои пак
протести беа од шарената револуција со кои се фарбаа институциите. Со тие протести се бараше промена на власта и нови избори. Денес имаме повторно протести со кои се бара да не се избере председател на собранието кој не ја отфрлил тиранската платформа и со тие протести се бара да се организираат нови предвремени парламентарни избори, но овој пат партиите, како што велат граѓаните, да бидат честни во својата програма, да понудат се што имаат, а не подоцна постизборно да прават коалиции, да договараат нешто. Како гледате вие на овие денешни протести? И колку протестите во низ историјата ги давале резултатите и целите кои што биле зацртани за време на такви протести или револуции, да се навратиме наназад и да направиме споредба со она што денес се случува по улиците? Овака, како за споредба, јас си од самиот почеток на протестите на иницијативата за заедничка Македонија ја ги поддржав. Излегов неколку пати со јасни јавни настапи во однос на осуда и отфрлање на тиранската платформа. Евидентно е дека она што се случуваше за време на така наречена шарена револуција донесе не само економска штета во смисла на уништување на дел од објектите кои што се културно наследство на Република Македонија и кои што се изградени во еден многу важен, клучен период од 2008 година до 2014 година, 15 и уште се градат и дај Боже да се градат уште повеќе, во период кога Македонија беше блокирана од јужниот сосед, од Грција, она што го кажав во претходниот дел од емисијата, во контекст на негирање на македонскиот национален идентитет. Никогаш Македонија, центарот на Скопје и во други градови немала ваков изглед, односно содржина која што е во полза на докажување на прво и убавините на Македонија, но и на цврсти столбови на македонскиот национален идентитет. Имено се што е содржано во објектите кои што се дел од денес овој преубав амбиент во кој што се наоѓа и вашето ценето радио во центарот на градот, се автентични прикази на личности, на настани, на документи во кои што екзистира македонската борба и резултира со неколку клучни историски периоди кои што и претходно ги кажавме, но со до стигнување на степен на државност на Македонија во 44 година и 91 година осамостојување. Сето тоа беше цел, односно мета на подругување, на боење, на уништување, што е недозволиво во однос на македонска национална единствена платформа која што би требало да ја осудуваат сите таква една негаторска политика до сега од надвор присутна, а по она што се случи во шарената револуција имавме внатрешни политички фактори кои што на некој начин ја најавија негацијата, односно негирањето на македонскиот национален идентитет од внатре. Имено сите тие луѓе кои што фрлиле и една боја на еден споменик, себе си веројатно не се сметаат за македонци, односно не се сметаат сигурно себе си за македонци кои што го носат името гордо Македонија, која што е просветлена од Аристотел, прочуена од фалангите на Александар Македонски, облагородена од Свети Кирил и Методи, од Самуил, значи од многу личности кои што се длабоко во историјата од 4 век пред наша ера до денешно живење. Велите сте дел од протестите за организирани од иницијативата за заедничка Македонија. Ќе достигнат ли целта овие протести? Ќе се отфрли ли тиранската платформа? Јас сум убеден и од историски аспект. Во Македонија години наназад сме имале тешки периоди, состојби на странски власт, угнетувања. Во традицијата на македонскиот народ е трпеливост, непокорност, но цврсто обстојување на
идеите за самостојност и за државност. Она што го гледаме повеќе од 40, речиси 50 дена, уште малце од протестите на иницијатива за заедничка Македонија, до сега никогаш не се случило во историјата на Македонија. Во смисла на тоа дека основата, односно црвено-жолтата линија која што нема да ја дадеме никој да ја премине, за прв пат е во еден амбиент кој што народот секој ден, јас лично сум сведок дека и поголем број на интелектуалци кои што ги познавам, нема да ги именувам, но кои што ги знам и како поранешни функционери на некои влади кои што не беа од политичка опција која што е сега актуелна, значи ми влева надеж и верба дека уште помасовно луѓе ќе стекнат сознание за тоа колку е штетна Тиранската платформа, колку е штетен било каков документ наметнат од страна, од надвор од Македонија, колку штетно ќе биде доколку внатрешните политички фактори, без оглед дали се од страна на албанските политички партии или од македонските, во случајов најголема опозициона партија од македонскиот блок е партија која што остава една голема дилема, односно нејаснотија на народот што има прифатено или што мисли, ако не прифатено, се нема изјаснето да ја осуди, да ја отвори или да рече, дури се негира дека воопшто таков документ постои. Иако тој документ го гледавме, слушавме и на собранието, го чита од точка до точка, тој документ како платформа постои. И како што реков во најавата, тангира повеќе прашања од историјата. Се бара резолуција за геноцид, уште што е пострашно. И јас морам јавно да изразам едно жалење што научни институции во Република Македонија поединци излегуваат, но што од највисоки позиции на научни институции, конкретно имавме изјава од председател на МАНУ, дека платформата не го загрозува опстанокот на, или во било кој случај, македонскиот јазик, што ако се чита платформата, значи покрај оваа резолуција за геноцид се бара и ултимативна резолуција, усвојување на резолуција од страна на собранието дека владата на Република Македонија засилено ќе работи во решавање на спорот за името со Грција, односно дека ќе засилено ќе работи на промена на името на државата. Се бара и вклученост на албанците во преговорите со Грција за решавање на спорот. Јасно, тоа уште посимптоматично би го коментирал покасно, но да барате име на држава да смени, значи името е корпус, името е јадро околу кое се надоврзуваат сите други конститутивни елементи на една нација, односно на еден поширок термин кој што е идентитет, кој што е константа, кој што е неменливо. Ако ние во името Македонија било каква придавка, додавка во смисла на општо идентитетско прашање додадеме или нешто менуваме, го губиме и македонскиот јазик, го губиме и македонскиот народ, македонска нација. Професор, од една страна е платформата која ја понудија албанските партии, откако се најдовме во оваа ситуација и на причината за оваа ситуација можеби и таа платформа, не можеби, него сигурно е таа платформа која дојде постизборно. Имаме еден друг документ кој го понуди ВМРО ДПМН, тоа е манифест. Како гледате вие на овој документ? И видовме дека не е прифатено од останатите политички партии, дека поддршка доби од некои помали политички партии во земјава, но може ли овој манифест кој го понуди партијата на Груевски да не изведе од оваа цела ситуација? Видите вака, ако се прави паралела, ВМРО историски гледано во контекст и во постари периоди, во револуционерна и национално-слободителната борба, и во континуитетот денес, партијата политичка ВМРО ДПМН е единствена македонска партија која што изнесувала и ќе изнесува манифести. Во смисла на најтешки моменти во кои што е исправен не само македонскиот народ, туку сите жители на Македонија. Така било во време на
Илинденското востание, Крушевскиот манифест. Така било и во времето на Втора светска војна, манифест на главниот штаб на Нов ИПОМ, кој што е корпус во илинденците, во Македонската револуционерна организација, се создаваат први партизански единици, се прават политички програми за заедништво. Има поединци, здруженија кои што објавувале во политичка историја на Македонија манифести. Но она за што ќе застане една силна политичка партија како што е ВМРО, ВМРО ДПМН, остава еден простор во најскоро време да се направи еден паралелен блок на она што е испорачено со албанската платформа. Имено албанската платформа ги има освен една партија парламентарна сега по изборите, но се политички партии албански. Сега од македонските, иако се коалиции во во ВМРО ДПМН и во СДСМ, но како поединечни политички субјекти во собранието, значи неминовно е да се дојде до заеднички став, односно некаков договор помеѓу ВМРО ДПМН и СДСМ, доколку се сака да се оди понатаму со менаџирање на ова навистина досега невидена политичка криза во историја на Македонија како самостојна држава, а тоа главно го гледаме бидејќи на граѓаните, како што рековте вие, се поголем број интелектуалци стекнуваат увид во тоа колку е штетно да се на некој начин дизајнира иднината на Македонија на строго етнички принципи. ВМРО секогаш низ историјата и во овој најнов манифест, претходно во патоказот, подава прва рака. Не смееме да заборавиме дека изборните резултати беа во полза, односно на изборите победи ВМРО ДПМН како партија која што освои најголем број пратеници на парламентарните избори. ВМРО ДПМН доста трпеливо го помина периодот во јануари, февруари, кога имаше можност да направи влада со ДУИ, односно да ја прифати платформата. Тоа не го направи. Значи, не прифати уцени од албански политички партии за редизајнирање на прво државата, унитарниот карактер. И тоа е најсилна порака, јасен сигнал дека македонецот, и не само македонецот, да не забораваме дека голем број на политички партии се од други етнички заедници и други народи во коалиција со ВМРО ДПМН. Но да ја гледаме пошироката слика на целата оваа платформа, да се подитно вразумат вжештените глави на партиите кои што речиси воопшто не сакаат да дискутираат на тема албанска платформа. И заглавени се чини во партиските ровови. Подадената рака е ајде да видиме буквално и она што го дава ВМРО ДПМН како можност за остварување на определена амбиција, нели, политички надпревар се изборите во кои што секоја партија која што учествува има амбиција да победи, односно да формира, односно да учествува, нели, во идна влада. Особено джентлменски и особено кога е во прашање државен и национален интерес, речиси од победникот на парламентарните избори е подадена рака и во смисла да се формира, да се даде подршка за формирање на малцинска влада, само да се отфрли странско мешање во внатрешниот политички живот на Македонија. Видите, во политичкиот живот на Македонија никогаш до сега во овие сложени услови кога Србија негира црква, сега и името, и водат политика. Бугарија негира држава, националност, јазик, Грција име, историски континуитет, Албанија исто така не признава уставно име, го почна и овие партии кои што се да го негираат идентитетот. Се она од надвор сега за прв пат 2017 година по изборите имаме внатрешно политичко условување на иднината на Македонија со платформа, односно со
барање да се редефинира државата, да биде ова води кон бинационална држава, федерализација и неизвестна политичка еднина и стабилност за унитарна Македонија. И за прв пат имаме условување од внатре политичко, значи да се решава, односно забрза, односно ултимативно прашањето околу името со јужниот сосед, па не оди само до таму, туку се бара и вклучување на директни Албанците, преговори така. во Тоа што разговори пред со малку Бугарија, спомена. значи да на некој начин му влеземе на уста во Аждерот, отворена, кој што едва чека да не лапне. Тоа по мене е недозволиво и како партија која што е на традиции државни, на цврсто македонски национални ставови, чување, бранење ВМРО-ДПМН, мислам дека со оваа политика која што сме сведоци, воздржаност во однос на она што се случува на улиците низ Македонија во градовите, да не се излажеме дека доколку има директна политичка врска на политички партии, сигурно бројот на луѓе кои што протестираат ќе биде многу поголем. Така, професоре, тука правиме уште една пауза за реклами, продолжуваме со разговорот. Вам, почитувани гледачи, почитувани слушатели, па и гледачи со оглед на тоа што можете лайв стрим да не следите на вебсајтот на rsm.mk, ве поканувам да останете тука. Кворум со Бојана Димитриевска. Понеделник од 11 до 12 часот на Радио Слободна Македонија. Влегуваме во финалниот дел од политичкиот магазин Кворум. Професоре Стојчев, говоревме за платформата, за вас очекувано е она со што излезе ВМРО-ДПМН, тоа е манифестот. Несомнено, пишуваме историја во изминативе 3 години. Ова се што се случува во Македонија ќе влезе во историјата. Што ќе читаат идните генерации? Видете, она што го радува секој патриот, особено македонците, кои што, пак ќе речам, со векови биле непризнавани, негирани, формирале држава. Денес сме на, речиси, сите полиња препознатливи во светот, и во културата, и во спортот. Политичката историја на Македонија со настаните по изборите 2016 и 2017 по донесување на оваа платформа, по одлуките на највисокото државно раководство за отфрлање на овој странски документ и на некој начин еден упатен сигнал од председателот на државата, кој што јасно ги отфрли сите шпекулации дека ќе се дозволи странско мешање во политичко уредување на Македонија, на позиции кои што имаме, речиси, секојдневно продукција на зголемување на масовност на луѓе кои што се присутни на собирите, на инвентивност, на создавање на нови културни содржини, нови песни, нови настани, нови идеи. Секако дека во смисла на политичка димензија која што ја даваат политичките партии, во кои што народот најмногу гледа како на свој спасител. Јас сум убеден дека и дел од популацијата која што се уште не е запознаена со оваа тиранска платформа, се уште мисли и ги слушаме, следиме јавни настани на телевизии, на радија, на сите, речиси, медиуми кои што се присутни во Македонија, и можеме да заклучиме дека има луѓе кои што кога ги слушаме, а контрираат на овие протести, на ставовите на највисокото државно раководство, на победничката партија на изборите, се гледа дека тие луѓе не знаат за што се работи, дека не им е објаснета оваа платформа која што е трагична во сите нејзини елементи, условувачка за
мирот со животот кој што се гради, како што спомнате вие, по едно воено време, кризно време 2001 година, успеавме да надминеме многу проблеми и сега некој ја става Македонија, повторно не е само Македонија цел, туку во еден поширок регионален контекст се манипулира со границите на државите, со границата на нашата држава, со територијалниот интегритет на Република Македонија и за историјата јас секогаш кога ги препрочитуваме документите од овие клучни историски периоди во кои што се борел македонскиот народ за слобода, за држава, со радост пристапуваме кон било кој документ кој што се ги има, ама не се толку чести, во кој што се изразува цврсто волја, патриотизам македонски, секако дека и манифестот, и одлуките на председателот на државата, манифестот на ВМРО ДПМН, јас сум убеден дека во скоро време и од другите политички партии ќе најдат начин да се доближат кон пораката која што ја упатува победничката партија од изборите и да седнат повторно да разговараат и да на некој начин ја само да ја продолжат политичката иднина на Република Македонија како што било и до сега. Што конкретно ќе биде заведено во учебниците по историја? Кое е вашето мислење и кои се вашите очекувања? Што ќе можеме да прочитаме, што ќе можат да прочитаат младите после 20-30 години за нашето денес? Ќе може да прочитаат дека Македонија како никогаш до сега, значи со најсилни пораки, односно одлуки на државното раководство, ги отфрла странските мешања, цврсти ставови на политички партии, во случајов ВМРО, ДПМН, дека во ниту еден случај нема да дозволи загрозување на македонскиот национален идентитет. Значи, македонскиот национален идентитет се загрозува директно со оваа албанска, односно тиранска платформа, што имено него ни негираат дел од потписниците на оваа платформа. Испраќаме порака до идните генерации со сето она што ќе го запишеме, дека во овие клучни моменти, во овие неколку месеци од кога е објавена, дека македонскиот народ нема да потпадне под странски влијанија, дека македонскиот народ нема да дозволи да биде испровоциран уште еднаш да биде воведен во вооружен конфликт, но и дека македонскиот народ е подготвен и на такви сценари, дека македонскиот народ му е дојдено преку глава од странски мешања, негирања од соседите, а сега во овие моменти јас сум убеден дека ова ќе излезе секако една политика, односно неуспешен обид на овие политички фактори да манипулираат соеднината на Македонија и дека се уште има простор и верувам во тоа да запишеме во историјата дека ги изладиле главите овие вжештени политички фактори во однос на играње со оган и дека во многу скоро време ќе дојдеме до решение кое што ќе ги задоволи потребите на нашето општество. Ако го гледаме како излез, значи ова е политика која што е на некој начин обид да се излажат граѓаните, односно гласачите. Овој документ, како што реков на почетокот, со самата преамбула јасно се гледа дека е уфрлена политичка агенда после изборите и најфер, најдобро решение е доколку навистина стојат и други политички субјекти од македонските политички партии, ако стојат во поддршка на ова платформа, тоа да излезат јавно и да го кажат. Да го кажат и да се организираат нови парламентарни избори и тогаш сум убеден дека ќе биде
чиста ситуацијата, дека нема да има простор за манипулации во смисла на тоа дека некој изманипулиран, дека јасно ќе биде ставено на маса, значи тоа што се предлага, што ултимативно секоја влада сегашна по изборите и секоја идна влада во иднина во Македонија треба да направи. Сигурен сум дека не треба да се раскарува, односно да внесува омраза со други држави. Пак ќе напоменам, она што го содржи во историски контекст за осудување на геноцид врз албанскиот народ од 1912 до 1956 година, усвојување на таква резолуција би значило дека ги осудуваме турската држава во 912, односно Отоманска империја, турската држава, турскиот народ треба да го осудиме за геноцид во Македонија. Српскиот народ да го осудиме за балканските војни до 15 година. Бугарскиот народ, односно бугарска војска која што администрирала со Македонија. Германски и италијански војски во Македонија. Оваква констатација што е изнесена и во јасна логика која што се извлекува од овој документ, до сега имаше една изјава од председателот на Социјал-демократскиот сојуз дека нема ништо лошо во тоа да се осудат војски кои што убивале цивили во минатото. Геноцид не е убивање, нема равенка на убивање на цивили. Геноцид е големо, значи најстрашно кривично дело меѓународно, кое што е систематски, политички организирано истребување до уништување на етнички групи и раси. Значи нема врска само со кршење на воено право. Така да со такви изјави јас верувам и дека овие политички лица не знаат ни што има, не им е разјаснето, од нивните советници треба да им кажат што едноставно создава една несигурност. Уште само неколку минути до крајот, ајде да резимираме кому ќе суди историјата. Историјата, вели ја пишуваат како една фраза дека ја пишуваат победниците. Зборуваме за пишувана историја. Она што го спомнавме во претходниот дел, дека веќе се создадени документи кои што ги имаме, дал Господ, имаме институции државни, државен архив кој што собира, имаме музеи, писмата, реакциите, сите оние можности што во денешни услови ги сметаме како документи, електронски документи, преписки, значи се пишани факти врз кои што во иднина, во било кое време во иднина, гордо македонскиот народ, македонците, сите оние што ја сакаат Македонија, без оглед на вера, пол и на етничка припадност, значи ќе можат да пишуваат историја во полза на една рамка која што стои длабоко низ вековите, 28 века од кога е формирана прва држава Македонија во време на Филип II, која што екзистира до балканските војни, таа граница во сите географски карти, и имаме институции, имаме политички фактори кои што цврсто застанаа во одбрана на македонскиот национален идентитет, во одбрана на македонската државност. Имено тоа на некој начин им е и функција да го вршат, да го работат, но не е така по се изгледа за сите оние кои што се декларираат дека се за Македонија, за соживот, за мир, за права, за демократија. Тоа до сега мислам во ниту еден елемент не беше загрозено. Овие мирни протести што ги имаме се најсилен доказ на спремност и подготвеност, разумно, мирно, но без компромиси да се дојде, односно да се излезе од моменталната политичка криза. Професоре, ви благодарам за овој разговор, за ова интервју и за тоа што одвоивте време да бидете дел од политичкиот магазин Кворум. И јас ви благодарам на поканата.
Вам почитувани слушатели, тука ќе ви се заблагодарам на вниманието. Се слушаме повторно за 7 дена. Веднаш по вестите во 11 часот на брановите на Радио Слободна Македонија. Денеска е 17 април 2017 година. Јас сум Бојана Димитриевска, уредник и водител на политичкиот магазин Кворум во продукција на Радио Слободна Македонија. Техничка реализација Дине Вучков. Пријатно до слушање. Овде нема воздржани. Има само за и против. Се отвараат деликатни прашања, а се бараат конкретни одговори. Кворум, политички магазин на Радио Слободна Македонија.